Во рацете држам две монети, но освен што се разликуваат по нивната вредност, се разликуваат по нивната оригиналност. Ова е монета од 2 евра и таа е лажна, а ова е монета од 1 евро и таа е оригинална. Секако, разликата не може да се примети на прв поглед. Феноменот на масовни лажни монети присутен е во Косово повеќе од една година и се претвори во секојдневие. Косово не е дел од еврозоната, но го користи еврото како валута за продажба и купување. Централната банка на Косово во мај годинава објави дека во текот на 2023 година од оптек биле повлечени над 2 милиони евра лажни монети од по 2 евра. Но трендот на користење на овие пари се уште продолжува. Оптекот на лажните монети достигна толкав степен што повеќето граѓани и бизнеси ги избегнуваат валутите од 1 и 2 евра за плаќање. Но кој навистина стои зад овие валути кои заразуваат косовската економија? Помеѓу неколкуте покренати акции, косовската полиција на 5 август објави дека завршила заедничка истрага во соработка со македонските колеги и со помош на Европол за спречување на фалсификување валути. Припадник на македонската полиција, осомничен за поврзаност со мрежата на лажни валути, е уапсен во Косово. Специјалното обвинителство на Косово, заедно со полицијата, дирекцијата за истраги на економски криминал и корупција, во текот на 2023 и 2024 година презеле повеќе действија за спречување на внесување фалсификувани пари. Овие кривични предмети станале дел од меѓународна истрага, пошто беше формиран заеднички истражен тим. При контрола на 3 различни локации запленети се и машини за производство на фалсификувани пари и шаблони за пари. Со кривичниот законник на Косово, секој што произведува, пушта во оптек, транспортира, прифаќа, користи или поседува фалсификувани пари, за да ги пушти во оптек како вистински, се казнува со затвор од 1 до 10 години.